Марко Крстевски е роден во 2007 година, учи во трето одделение во Основно училиште Стив Наумов, а во музичкото училиште свири виолина. Игра фудбал, а од зимски спортови обожава скијање. Сака да гледа филмови и редовен посетител е на театарски представи. Наоѓа време да ужива во игрите со другарите. Тралала Kids, број 9, Марко Крстевски, Скијам лудо.